Ja sam Elisa Medova, učenik FOMU Prico. Dobitnik sam na nagrada za najdobar učenik na opština Delčevo. To za mene znači motivacija za da prozlužam so učenjeto ponatamo i da si ja odredam работата која сакам. Тарик Мемедов. Тарик, колку години си во кој училиште? Јас сам 11 години во Ланчо Проги. Што ќе значи оваа награда за тебе? Бе, најдобар ученик си за од оваа деветолетка. Ќе значи повеќе да учам. Кој ти е најомилен предмет? Повеќе предмети учите, вата, што имаш најмногу интерес? Еден предмет, македонски математика. Географија.